Зимата Осогово го одигра првиот официјален пријателски натпревар на стадионот Никола Мантов и ја започна фудбалската сезона за 2018 година. Стручниот штаб на жолто-сините на старт одбра силен противник во екипата на Кожев од Гевгелија со цел да се проверат можностите на ново ангажираните фудбалери и на тимот во целост. Во услови кои беа тешки за игра поради влажниот терен, Осоговци подобро се снајдоа и со правенецот на засилувањето Владимир Жоглев извојува сосема заслужена победа од 1:0. Инако надпреварот го одбележа солидна ангажираност на фудбалерите на двете екипи, кои по долгата пауза покажаа дека се желни за игра и докажување. Каливиот терен им создаваше проблеми со контролата на топката, но и во вакви околности малобројната публика имаше можност да види убави потези на поединци, увежбани комбинации и шанси за гол. Веќе во среда на 7 февруари, Осогово ќе гостува на праволигашката екипа Победа во Прилеп, која е во завршна фаза од подготовките, бидејќи праволигашкото првенство започнува за 10-тина дена.